Пациентите со цистична фиброза молат за необходниот лек. Без терапија на секој 3 месеци лежат по 15 дена во болница, за да примаат венска терапија која им го комплицира животот. Додека едни протестираат пред Министерството за здравство, за да го вклучат алармот кај надлежните, други кои останале без лекот, пораките ги спрати од болничките кревети. Еден од нив е Игор Пехчевски, кој во моментов е хоспитализиран на пулмологија. Моја лична желба е почетокот на 2023 година да се внесе лекот и да биде за сите добро. Маријан Маневски е татко на 2-годишно дете со цистична фиброза. На протестот дојде облечен како Дедо Мраз и со сурова порака дека не може да исполни најголемата желба на своето дете да оздрави. Се друго можеме да исполниме, единствено ова не можеме да го исполниме. Значи Дедо Мраз не може да исполни модулаторна терапија да ја донесе. Тоа е нешто што треба нашите власти да го направат. Судбината на Маневски ја делат и многу други родители, беспомошни, со насолзени очи и транспаренти во рацете. Од пред Министерството за здравство порачаа: немаме време за чекање. Секоја секунда помината без лек може да значи изгубен живот. Не смее да се случи ни еден живот да биде загубен. Се извинувам јас, меѓутоа ние не сме ставка во буџетот. Ние сме сите деца и млади кои сакаат да живеат. Со цистична фиброза во моментот во Македонија живеат околу 130 пациенти. Сите се со иста надеж дека еден ден модуларна терапија ќе има за сите и конечно ќе можат нормално да функционираат, наместо со месеци да бидат во болница. Асоциацијата за цистична фиброза со 10.000 подписи минатата година се обиде да побара од здравството да им го обезбеди лекот, но и по толку време се уште го чекаат одговорот. Во соседните држави лекот е веќе на позитивната листа и лесно достапен за пациентите со цистична фиброза.